Тргнеме од наједноставните работи. Ако Македонија ги замрзне преговорите, од кај знаеме ние колкав ќе биде делот од помошта на Европската Унија за Македонија? Како ние ќе одиме, во каков правец ќе одиме, со какво назадување? Од кај ќе добиеме? Ние сме добиле пари, на пример, од Русија, од Кина или од други, од Индија. Ние не сме добиле. Тоа ќе дојде до страхотно заостанување во економскиот развој и секаков развој. И што ќе се случи после ако ние го направиме? Колкави редови ќе има пред бугарскиот конзулат овдека за пасоши? Тоа некој го размислува или не го размислува? Тоа сакам да ги прашам, бидејќи јас се очекувам дека бројот на луѓе што ќе аплицираат за бугарски пасоши ќе се зголеми за дупло. Тоа ќе биде голем удар за себе вредноста на Македонија. Од една страна, викаш, нема под бугарски диктат, а после под бугарски диктат потпишуваш дека си бил имал потекло бугарско.